Кој е за јепа, молам да крене рака. На владина седница, почитувани дами и господа, се разгледуваше евентуалното разрешување на Лазе Велковски, директорот на Бирото за јавна безбедност, заради давање отстапување на службено возило тип џип, препона и преубав, на свое мило чедо, кое заедно со други чеда златни се кулираја на Халкидики, малце така, нели? Ха-ха, шлап, шлап. Значи, видете колку студиозен пристап има владата. Владата ги разгледува сите агли, значи владата не сака да избрза, почитувани дами и господа. Не, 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 не. Владата не сака да осуди некого прерано. Никако. Не сака да разреши никој така пребрзо. Знаеш, можда човекот пак и не направил нешто толку лошо, кога ќе размислиш, а? Шо велите? Мислам, сепак од лошо има и полошо, не? Владата сака да даде шанса за прошка, зашо, шо знаеш, денојве може да избијат поголем скандал и народот да се фокусира на него и ова да го заборави. Така, зошто да се брза? Зашто брзате, бе? Во меѓувреме, од џипот, Range Rover на МВР, службениот џип, беше земен бриз, беше анализа извршена на песка најдена во џипот, исто така и на отисок од влажен купач на седиште. Чисто за да имаме докази. Полицијата сакаше да провери дали тоа што се шпекулира во јавноста е вистина. За жал, е. И како што рече премиерот, Велковски и да биде разрешен, што не мора, ќе видиме. Луѓе, немојте прерано да судите. Дајте ве малце простор, флексибилни бидете малце, нели, толерантни треба да сме. Одма со сатарот. Така, почекај, види. Мислам, така. Значи, тој и да биде разрешен, ќе продолжи да работи во МВР. Што може да се утврди од ова? Дека оваа влада проштева, дава шанси. Ние, јас и ти, треба да сме благодарни. А? Као се осеќаш? И знам, скоро 100% сум сигурен. Ако сме умни, може и нас ќе ни го дадат џипчето да се повозиме.